Се зголемува економската соработка помеѓу бизнис секторот во Измир, Република Турција, од општината Тире и општина Прилеп. Поголема бизнис делегација неколку денови ќе биде во овој регион за да се запознае со можностите каде и како може да се инвестира во прилепската економија. Заинтересирани за инвестиции, ги гледаат даночните поволности во нашата држава, ги гледаат можностите каде што можат да инвестираат инфраструктурно и мислиме дека, сметаме дека ќе донесеме некоја инвестиција во Прилеп. Како комара ми е, првиот чекор ни беше даноците. И гледаме дека даноците многу ми се ниски, многу имаме очекување од тие даночни бројки. Прилеп, Битола, Новаци. Сите три различни бизниси си имаат, различни богатства си имаат и нашите бизнисменови мора самите да се решат кај сака да инвестираат. Инаку ова е повратна посета. Минатата година наши бизнисмени заедно со претставници на општината беа во посета на Измир. Имаме можност да им понудиме да пројават интерес како за размена на сите дејности, стопански дејности, така и отворање на нови инвестиции. И сега ние ќе имаме посебно состанок со моите бизнисменови и ќе ги терам тука да инвестираат. Заменик министерот за економија се надева дека за брзо време овие посети ќе вродат со плод и дека во Прилеп наскоро ќе има голема турска инвестиција. Се надевам дека за брзо време ќе ставиме камен темелник на една фабрика од овој регион. Се надевам дека во Измир ќе биде отворена и трговска канцеларија за врска на бизнисите од овој дел, Пелагонискиот дел на Република Македонија и од околината на Измир. Општините Тире и Прилеп се збратимени уште од 2010 година. За Сител, Дарко Штарговски.